Максим Димитриевски е најголемото политичко разочарување и најголемата измама на политичката сцена во Македонија. Ветуваше независност и чесност, а заврши како тројански коњ, слеп извршител на политиките на ВМРО-ДПМНЕ. Небитен фактор и лажен патриот, целосно заглавен во невидена корупција и криминал. Димитриевски ги погази сите свои изборни ветувања. Неговиот лажен патриотизам излезе на виделина, сѐ што кажа порече, сѐ што вети излажа. Максим јавно се колнеше дека нема да прифати внесување на Бугарите во уставот без одложена примена. Пред два дена смени лента, се откажува од тој став. Сега веќе не е за одложена примена. Ветуваше борба за правда, а денес молчи пред корупцијата на коалициските партнери од Влен. Вакво коленичење пред Влен досега немало. Вистината е едноставна. Максим Димитриевски не е ништо друго, освен најобичен привезок на Христијан Мицковски и слуга на политиките на ВМРО-ДПМНЕ. Тој е безгласна буква во владината коалиција. Единствено способен за делење на функции и удобни фотељи, без ниту еден единствен резултат, освен становите и парцелите од над 300.000 евра. Максим Димитриевски е прочитан од граѓаните и затоа ќе биде казнет токму од граѓаните. Граѓаните на државата заслужуваат одговорни и чесни луѓе, а не лажни патриоти кои за фотеља се откажуваат од сѐ што ветиле.